50-годишното искуство во новинарството беше повод новинарот Иван Бојаджиски изминатиот викенд во Штип да ја промовира својата нова книга «Новинарски искуство». Во мултимедијалната сала на Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев за новото издание на Бојаджиски зборуваше новинарот Мишо Китановски. Покрај другото, Китановски истакна дека безпрепознатливиот Ив Бој, како уште е познат Иван Бојаджиски, бидејќи дел од своите текстови ги подпишувал на тој начин, македонското новинарство во изминативе 5 децении ќе беше многу посиромашно. Во 50 слова Китановски го илустрираше местото и улогата на новинарот Бојаджиски во историјата на македонското новинарство. Реч за делото на Бојаджиски пред присутните одржа и професорот Живко Андрески, долгогодишен професор на интердисциплинарните студии по новинарство на Универзитетот Кирил и Методи во Скопје. Делови од уводникот на книгата прочита новинарот Даниела Такева. Да, мојот потек беа моите 50 новинарски години во кои што поминав се и се што. Во тие 50 години ја работев Источна Македонија, теренот ми беше од Берово до Струмица и до Кратово. И тоа е првиот потек, напишав 20.000 текстови и сакав нешто да ставам во книгата. Вториот потек беше мојата покојна сопруга, која ме напушти пред една година, која постојано ми велеше дека јас морам да напишам книгата на мојот живот, така ја викаше, затоа што и таа со мене ги боледуваше сите премрежи. По повод промоцијата, хорот и оркестарот при Сдружението на пензионерите од Штип изведува пригодна музичка програма. Инаку во книгата «Новинарски искуство» има внесено околу 200 од богатиот фонд на новинарски текстови кои ги има објавено Бојаджиски, а чиј број, како што самиот вели, изнесува околу 20.000 текста.